Убаво е кога по педесетина години генерација матуранти, завршени средношколци во Кочанската гимназија, ќе се сретнат на заедничка средба и ќе ги вратат спомените од ученичките денови. Ако пред 50 години беа голобради момчиња со спомените од првата средношколска љубов, симпатија или повеќе од тоа, денес тие се пензионери, завршени економисти, професори, доктори, инженери. Кај сите нив и по 50 години останала желбата за другарството, пријателството и заедничката средба. Ова е една милениумска генерација, една од поуспешните, ако не и најуспешните од генерациите, од која излегуваат добри професори, добри инженери, добри доктори, добри раководители у стопанството. Сите чесно, никој не остави дамка на општеството, никој нема негативно нешто. Испаднаа добри стопанственици кои оставија позитивен белег на стопанството во Кочани, добри раководители, добри доктори и така натаму. Тоа е една генерација која имаше сплотеност, кој секој на секој сакаше да помогне и понатаму продолжи тоа и во приватниот живот. Ни секој од нашата генерација, ако има нешто потреба, секој на секој си помагаше. Тогаш имаше едно другарство, можда посиромашно живееме од сега, меѓутоа имаше едно големо другарство. Тоа е пријатно чувство пред се, затоа што една генерација од 65-та година, тоа значи 50 години поминато, да се гледаме овака заедно. Тие времиња беа едни во кои што пред се имаше респект на се. Денеска не би сакал да ги обвинувам младите, меѓутоа ипак не се понасат така како ние што бевме. Кај неш имаше ред, се знаеше, до вечерни часови, до колку, 8, 9 сатот беше времето кога бевме веќе дома. Сегашните генерации, за нив е тоа апсурд. Сите се на некое ниво на кое што сакале да бидат и среќна сум што овој ден ќе можеме да се видиме, малку да си поразговараме едни со други. Некои не можете да се препознаеме. Минале многу години и едва се препознаваме. Името го кажеш, па се размислува прво, па тек онда. Меѓу генерацијата матуранти која одбележуваше 50 години од својата матура беше и нивниот професор по хемија Драгица Тасева, која непосредно по завршените студии со дневникот во рака беше меѓу средношколците. Кога дојдов од студии, уште незавршена, ми викаат: „Треба професор по хемија.“ И хајде, земам дневникот, па дури и класна ме ставија во... Тогаш имаше општествена и природно-математичка насока. Јас бев класна, бидејќи хемичар, на природно-математичката насока. И навистина беа најдобар клас. И до ден денес, и секогаш ме почитуваат, ме викаат на овие средби, доаѓам и сум среќна што начекав на нивната 50 годишница да бидам здрава, жива и на нога, исправена и да се радувам со нив. Дружењето на генерацијата матуранти 1965-2015 продолжи во ресторанот Аледар, каде што организаторите на средбата на поголем број организации и поединци им врачија дипломи во знак на благодарност за пружената помош при реализацијата на генерациска.